Почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани. Во изминативе две и пол години во делот на социјалната заштита спроведивме значителни мерки, значителни реформи, од кои денес директен бенефит имаат околу 120.000 граѓани. Креиравме социјална реформа која целосно го менува начинот на кој се грижиме за ранливите групи граѓани. Поставивме цели за извлекување од сиромаштија на најранливите групи во нашето општество, за обезбедување повеќе пари во секое семејство. Ја зголемивме социјалната помош за 300%. Денес, околу 27.000 семејства добиваат гарантиран минимален приход во висина од 11.700 денари на месечно ниво, додека претходно, во време на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ, висината на социјалната помош изнесуваше само 3.000 денари. Не ги заборавивме и лицата кои не исполнуваат услови за остварување на пензија. Со изгласување на Законот за социјална сигурност на постари лица, обезбедивме државна социјална пензија во износ од 6.000 денари за 2.631 лице. Сите лица кои ќе имаат право на користење на мерката државна социјална пензија ќе имаат и право на надомест за греење во износ од дополнителни 1.000 денари. Со спроведување на овие реформи покажавме дека сме на правиот пат кон остварување на значителни реформи во делот на социјалната заштита, наспроти десетгодишната катастрофа оставена од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Градиме општество кое нуди фер и еднаква шанса за сите. Низ вистински и развојни мерки обезбедуваме повеќе пари за секое семејство и достоинствени услови за живот. Сите граѓани се важни и затоа грижата за сите граѓани е подеднаква. Ви благодарам. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.